Во понеделник на 30 септември со промоцијата на втората книга од едицијата „Богатство запишано во времето“ од Киро Герасимов почнува 28-то издание на манифестацијата „Денови на кочанскиот ориз“. Делото содржи 43 репортажи, новинарски записи и белешки за настани, луѓе, места од минатото на Кочани, претходно објавени на различни локации и национални медиуми. Посебно место во книгата Герасимов им отстапува на Кочанци кои со својата мисла и дело оставиле вистински траги во локалната историја. Записите за нив се оригинални, пренесени автентично според нивните раскажувања. Во оваа книга се запишани и настани од театарското живеење на Кочани, а простор им е отстапен и на здравствените работници и на спортистите преку нивните клубови. Книгата ги чува и фолклорните традиции за Кочанци и Македонците во Словенија, опишани преку работата за Македонското фолклорно друштво „Илинден“. Втората книга, „Богатство запишано во времето“, на авторот, новинар и публицист Киро Герасимов, е отпечатена со средства од Програмата за култура на општина Кочани за 2019 година. Промоцијата ќе се одржи во салонот на катот во Центарот за култура „Бели Мугри“ со почеток во 19 часот.